За АФ е виновен, порачаа илјадници граѓани, кои маршира од јавното обвинителство до Врховниот суд со пароли «Ниту правда, ниту мир», «Заробена правда, заробена држава», «Стоп за ЗАЕФ и мафијата», «Одговорност доаѓа» и многу други пораки. Граѓаните маршираа против лошите политики на владата. Тие побараа промена на актуелната власт за да дојде правдата во Македонија. Лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски пред граѓаните порача дека правдата била нападната од неправдата, а судската и обвинителската власт била брутално згазена од страна на ЗАЕФ и владата на СДСМ. Мицковски порача дека поранешниот премиер мора да одговара за злоупотреба на службената положба, а за таа цел испрати три барања за реформирање на правосудството. Прво, покренување на истрага за злоупотреба на службената должност од страна на Зоран ЗАЕФ, кој се меша во обвинителски и судски постапки и одлуки на Врховниот суд, и тоа истрага од тим на обвинители кои нема да ги одбере рускоска поточно Зоран ЗАЕФ, туку обвинители во кои ќе има доверба експертската јавност како гаранција за непристрасност и независност. Бараме итна и неодложна ревизија на работата на врховните суди без исклучок и ревизија на нивните одлуки. Таму каде ќе бидат утврдени неправилности, потребна е оставки и одговорност пред законите. Оставки! Трето, итна реформа на Советот за реформи во правосудството, што ќе подразбира времено суспендирање на секаква негова активност. Мицковски говореше и за изборите на 12 април, ги повика граѓаните да излезат во голем број и да го поддржат ВМРО-ДПМНЕ. Вели апатичноста ќе било од помош само на ЗАЕФ и СДСМ. Соседење дома и апатија, народе, граѓани, народе македонски, нема подобро. Затоа што, драги браке и сестри, таа апатија ја посакува СДСМ, бидејќи таа значи поддршка за нив. Следните избори се нова шанса за нашиот народ да си ја врати државата во своји раце и да покаже дека Македонија може и дека Македонија заслужува повеќе. Пред камерата на Алфа, граѓаните велат дека излегле на протест за да го изразат незадоволството од тригодишното владење на ЗАЕФ и СДСМ и катастрофалните политики пред се во секторот правда. Дали се задоволни од реформите кои што ги направи оваа власт во правосудниот систем во минативе три години? Не, воопште не. Воопште не, они бараа своја заштита. За просперитет, да се тргне оваа несрекна власт што е тука. Сите институции не работат како што треба. Еве, јас на јавно обвинителство имав поднесено пред три години и ден денеска не ми е одговорено. На крајот одговорот, Мицковски порача дека обновата ќе дојде, дека доаѓаат нови времења по 12 април, како што кажат и пред граѓаните, аудиоматеријалот објавен од Антонио Милошовски покажува дека ЗАЕФ е правдоубиецот во Македонија.